Популярноста на спортско корисните возила на глобалниот пазар е голема. Ништо не е различно ниту во Македонија. Секоја година расте сегментот на спортско корисни возила. Денеска ќе се соочиме со Kia Sportage, модел кој е присутен на глобалниот пазар повеќе од 25 години, но од запознавањето на третата генерација на Sportage работите станаа многу подобри за Kia. Кога се представи и четвртата генерација, оваа актуелна генерација, тогаш бројките го пробија лимитот и секогаш барем на европскиот пазар се бара еден Sportage повеќе. Денеска ќе се соочиме со една сосема нова филозофија која не е присутна на македонскиот пазар, а тоа е бензински мотори во спортско корисните возила. Токму во овој Sportage имаме 1,6 литрен бензински мотор со директно впрскување на горивото, кој би требало да вети подобри перформанси, но и подобра економичност. Внатрешноста на Sportage е направена да ги задоволи урбаните, но и теренските возења. Пред се гледа ергономијата и просторноста во кабината, но и конципираноста на инструментите, како и на воланот е сосема ергономска. Може би Kia претерува кога ги става командите на воланот, бидејќи се, барем според мене, малку нелогично распоределени и нивното функционирање може да се поремети и со самото вртење на воланот. Ова е спортско корисно возило, значи има и повисоко растојание од длото, па затоа може да се вози и на полош терен. Моделот кој го тестираме е опремен со 1,6 литарски бензински мотор со директно впрскување на горивото и има погон само на предните тркала, што е сосема рационална и паметна солуција за сите оние кои не сакаат своето спортско корисно возило да го форсираат на терен, како што ние правиме. Прво се забележува дека на оваков пат подпирањето е сосема добро. Може би малку повеќе се пренесуваат микровибрациите преку седиштата на патниците, но Sportage покажува дека со неговата конструкција е направена една зрел склоп на механика која одговара за сите услови на возење. Малку повеќе очекував од управувањето. Имено, воланот ги пренесува командите, но како подвозјето и целиот управувачки систем малку да се мрзливи. Дури и треба например во свиоци да се прават ситни корекции кои ќе ја одржуваат саканата траекторија. Сепак, спортско корисните возила не се конструирани да се освојува теренот со нив. Статистиката вели дека дури 98% од собствениците на спортско корисни возила никогаш не излегуваат вон асфалтот. Никогаш своите возила не ги возат на терен. Па зошто овие возила кои се дел од мејнстрим побарувачката на спортско корисни возила би се оптеретувале со некои додатоци и дополнителни конструирања кога
нема да се искористат. Кија во својата историја покажува дека од една маргинална стана марка која е една од главните и клучните играчи во сегментот на спортско корисните возила. Нивото и квалитетот на изработка се рамни на европските производители, па така Кија освојува се повеќе и повеќе купувачи. Аргументите за Кија говорат дека за разумна сума пари се добива повеќе од добра техника, повеќе од многу добра удобност и повеќе од одлични гаранциски услови. Како и сите возила на Кија и Спортажот подлежи на 7 годишна гаранција на сите делови, што е многу битен фактор во одлучувањето на избор на еден автомобил. Дизелите во Спортаж се уште присутни, но имиджот на лоши момчиња ги следи насекаде. Па затоа нашиот импортер направи една интересна понуда за 1,6 литарскиот мотор кој има директно впрскување на горивото, што значи дека тој е и економичен. Оваа изведба која нема турбополнач има 132 конски сили, но во тек на нашето возење, барем како што вели компјутерот на Спортаж, ние просечно потрошивме 8,3 литри со оглед како го возевме и на каков терен го возевме, ова е сосема прифатлива потрошувачка. Доколку се вози во некои подруги услови, верувам дека таа потрошувачка ќе биде уште и помала. И сега се наоѓаме на асфалтиран пат, на пат кој е смислен да се вози овој модел. Па, чувствуваме една удобност типична за лимузина и одлична прегледност на патот, бидејќи седењето е на повисок рамниште. Целокупната конструкција на Спортаж ги задоволува потребите на урбаните луѓе. Погоден е за семејства, но погоден е и за оние кои сакаат контролирана забава за да управувачот. 20.000 евра е цената на овој модел, кој рака на срце можам да кажам дека има повеќе од пристојна опременост. Ги има сите оние додатоци кои урбаните луѓе ги сметаат за неопходни. Пред се тоа е мултифункционалниот волан, централниот дисплеј преку кого можете да командувате исто така доста функции на автомобилот. Кија Спортаж со секоја нова генерација покажува и докажува дека е зрело возило. Возило кое е подготвено да одговори на многу предизвици и да пружи доста задоволство за управувачот. Со секоја нова генерација на Спортаж, Кија покажува и докажува дека ова спортско корисно возило вреди за своите пари. 1,6 литрениот GDI мотор дава солидна перформанса, но јас би ги одвоил и економичноста, како и тивкото работење. Воопшто, звучната изолација во Кија Спортаж е повеќе од добра и нуди едно ново искуство на престојување во спортско корисно возило, особено кога станува збор за корејските. Тоа беше се што подготвивме во ова издание на Автомагазин. Срдечен поздрав до следната средба за 7 дена. До гледање.